Драги гледачи, добре дојдовте во денешното издание на мојот патувачки дневник. Повторно, овие најави ги снимаме во Санторини, едно прекрасно место, имено секако со причина за тоа што и во денешната емисија ќе ви зборувам токму за неколку интересни места кои што ги посетивме овде. Санторини е типичен грчки остров од вулканско потекло и е најголем на малиот архипелаг со површина од 73 км квадратни. Најсликовит, најпопуларен и туристички најпосетен остров кој припаѓа на групата на Кикладите. Санторини или Тира, како уште се нарекува, е најјужниот остров на Кикладите, во поголем дел планински, во облик на полумесечина, што е последица на активностите на вулканот во минатото. Некогашното дно на вулканот сега е залив во рамките на островот Санторини. Ерупцијата на вулканот довела до појава на цунами, за која се верува дека ја избришало минонската цивилизација. Вулканите не се наоѓаат на самиот Санторини, туку се на два помали острови до него, односно Неа Камени и Палеа Камени. До нив се стигнува со брод, од Фира, и потоа се пешачи до самиот вулкан. Иако може би делува малку напорно, погледот од врвот е фантастичен, плюс можете да правите мали паузи. Во секој случај, земете доволно вода со вас и да напоменеме, влезот до вулканот се наплаќа со симболична цена од 2,5 евра. Се прашувате од каде толку земјотреси на овој остров. Имено, Санторини се наоѓа на местото каде се зближуваат две големи копнени плочи на континентална Африка и плочата на Егејскиот архипелаг, односно Егида. Денес во цела Грција има само два активни вулкани, оној на Санторини, односно Неа Камени, и другиот на островот Нисирос. Вулканската активност околу Санторини и не е нешто од пред неколку векови, имено вулканот на Неа Камени е се уште активен. Во изминатите 2000 години ерупцирал најмалку 9 пати, 3 пати само во 20-тиот век. Последната голема ерупција била во 1950-та година. Турите со брод редовно го посетуваат овој остров, а посетителите до врвот пешачат околу 30 минути. Низ пуст пейсажен крајолик со необични формации. Драги гледачи, како што ви ветив, денес го посетивме геолошкиот национален парк Неа Камени. Имено каде што се уште постои активен вулкан, оно што можевме да го забележиме е испарувањето на сулфур од еден од кратерите, како што ни кажа водичот. Температурата е 80 степени Целзиусови. Исто така интересна информација е тоа што само 10% од вулканот може да ги забележите, односно се над вода, а 90% се под водата, односно под морето. Ова е една интересна атракција која што навистина вреди да се посети на Санторини. И уште да напоменеме дека надморската висина на највисокиот врв на вулканот е 1027
метри надморска висина. Патот до врвот води по целиот кратер, како и по малиот вулкан, некаде после почетокот на пешачењето. А она што ќе го видите на врвот е фантастично. Посебно ако до тогаш не сте имале прилика да посетите активен вулкан, имено, испарувањето на сулфурот се случува постојано. Така голем број на водичи ископуваат мала дупка во земјата, така што можете да ја ставите раката и да ја осетите топлината на земјината кора. После посетата на кратерите, уживавме во кратка пауза од врвот на Неа Камени кон другите околни острови и секако го искористивме времето за да направиме прекрасни фотки. После посетата на вулканот со бродот, пристигнавме до термалните извори со топла вода кои се дел од морето, а во близина на вулканските карпи. Секако дел од туристите на бродот ја искористи оваа прилика да запливаат во термалните извори и вода богата со сулфур. Yeah.
сме веќе кај вулканите и вулканските појави, една од најпознатите плажи. Тука и во секој случај не пропуштајте да ја посетите е Црвената плажа. Се наоѓа на 8 км западно од главниот град Фира, составено од црни и црвени вулкански карпи. Најблиско село е Акротири. Црвената плажа е една од најпопуларните плажи на Санторини, покриена со црвен песок. Името го добива и по големата концентрација на железо во каменот, што воедно ја дава и црвената боја. Пред самата плажа не пречекаа продавачи на сувенири, храна, пијалоци, но и музичари. Голем број на посетители ја посетуваат оваа плажа, која е една од најголемите атракции на Санторини, па не изненадува и бројот на продавачи кои се присутни тука. Можете да стигнете до Црвената плажа и со брод, ако одлучите да се прошетате, препорачливо е да носите патики, затоа што теренот е доста лизгав, па и самите водичи на плажата ќе ви кажат дека се спуштате до неа на собствен ризик. Комбинацијата на црвената боја на карпите создадени од лавата и кристално чистата сина боја на морето обезбедува уникатна гледка што ќе ве воодушеви со нејзината убавина. Таа ја доби својата уникатна црвена боја поради црвените карпи и карпи кои ја обкружуваат. Доколку престојувате на Санторини, ви препорачуваме да изнајмите автомобил и да ги посетите градовите и плажите, затоа што секој поминат километар е преполн со нови и преубави пейсажи. До Црвената плажа можете да стигнете со автомобил. Организиран е мал паркинг таму, па потоа имате неколку метри пешачење, кои не е страшно, ви требаат околу 10 минути. Оваа плажа можете да ја посетите со автобус кој вози од Фира, па потоа да се прошетате до плажата или можете да земете такси на вода и да отидете дури на другата Црвена плажа, каде има и помалку гужва. Со оглед на тоа што ние ја посетивме во есенскиот период, немаше многу гужва од туристи, кои се задржуваа на самата плажа, туку само од оние кои ја посетуваа како и ние. На плажата во лето има лежалки со чадори кои се изнајмуваат. Во секој случај, ако сте на овој преубав остров, во никој случај не ја пропуштајте. Сигурни сме дека ќе ве магепса. Thank you.
Драги гледачи, се надевам дека ви се допадна и ова репортажа, ова издание на мојот патувачки дневник. Секако голема благодарност до Јака Травел од Битола и секако Травел Линк, со кој што го реализиравме ова прекрасно патување. Како што веќе ви напоменав и во изминатите изданија на овие патувачки емисии за сите влюбеници во патувањата, изберете некоја од богатите понуди на патувања кои што ги имаат буквално насекаде. Ке го пронајдете она што токму вам ви одговара, па посетете ги и едноставно уживајте во патувањата.